Гледате дека зборуваме за обновливи извори на енергија. Имаме постигнато договори за преку 650 мегавати сончеви колектори и за преку 500 мегавати ветерници во државата. Само РЕК Битола, трите блока се 600 мегавати. Да знаете за што зборуваме. Затоа што еден ден треба да ги затвориме, не подоцна од 2030-та, и РЕК Битола трите блока и РЕК Осломеј. Затоа градиме во обновливите извори на енергија. Но градиме и во заштита комплетно на животната средина. Сите овие канализации, водоводни линии, прочистителни станици, во иднина и новите депонии кои што ќе се изградат регуларни по европските стандарди. Сето тоа е во заштита на животната средина. Денеска можеме да се пофалиме дека донесовме одлуки да платиме колку треба казни за да ги стопираме малите хидроцентрали, кои што ни ја уништуваат цела оваа околина. Свесни дека од минатото, заради пари, не заради нешто друго, направиле договори од кои што државата ќе плаќа. И на крајот, да, ќе платиме, тоа е само пари. Ама ќе зачуваме здравјето на луѓето. Ќе зачуваме оваа природна реткост и убавина која што ја имаме и ќе ја оставиме надоградена со повеќе зеленило, со повеќе заштита,